predstavnici na kulturi. Ja sam da mislim da ja iskoristam ova redka mogućnost na gradonačelnikot za prisustvo na sednice, kada što imam mogućnost da pozivam i mene. Na listi na prašenja, ne dojavljanje do na sednice, kada što odmah predznaje djeka sednice. Ova prilika ima dvije prašenje na gradonačelnikot, uopšte ne da bitno. Prvo prašenje je sledno. Zašto, gospodine gradonačelnik, ne ispunivte vaše pitanje, koje što po povеќе наврати повторувавте, особено пред избори, дека на 1 март 2013 година ќе почне да функционира реконструираниот старски дом Сјурајдер и кој е виновен што доцни веќе 9 месеци, што е една од причините за зголемени трошоци на старскиот дом, кој што сега е од Кирија во хотел Битова и доведе до зголемување на цена на услугите на штипениците на домот за повеќе од 50%. И второто моје прашање е дали имате чувство на одговорност и грижа за стекнат имот како градоначалник на Община Битола, основач на фондацијата Центар за управување туризмот и дали воопшто знаете дека двата поставени инфокиоци, кои што воопшто не профункционираја 4 години и ништо не презадавте во врска со ово прашање, коштаа еден куп пари, односно грант од 15.000 евра за некојдно поставување, и дека во нив се уште постои опрема, односно софтвер, кој што кошта над 15.000 евра, и буквално се распаѓа. Значи, еден куп пари потрошени, воопшто не профункционирани, или ништо не трезен, дали воопшто чувствувате грижа за тој имот, што